Полошкиот регион, кој се смета за еден од поголемите економски центри во земјава, во иднина може да остане без доволно работна сила. Сѐ повеќе млади во потрага по подобри услови и подобар животен стандард заминуваат во европските земји, предупредуваат експертите. Недостатокот веќе почнува да се чувствува на пазарот. Тренд е да нашите компании од овој регион полека прават нивни претставништва или прават договори со фирми во Европска Унија, да кажеме, во Германија, во Франција, во Швајцарија, каде што имаат претставништва и го користат тој пазарска предност, каде што нашата работна сила е малку поевтина од таму. Наместо да се влечат инвестиции кај нас, нашинци сѐ повеќе вложуваат, односно ги шират бизнисите во странство. Владата нуди мерки и поддршка, но европскиот пазар е попривлечен. Се прави празнина во нашиот пазар тука и полека ќе се осеќа, нарочито во овие години што доаѓаат, 20-та и натаму, недостаток на доволно работна сила. Во комбинација со недобри реформи во образованието, каде што не се произведуваат кадри според потребите на пазарот на трудот, тоа мислам дека ќе претставува проблем. Единствена мерка која и по повеќе од 10 години се покажа како доста успешна е мерката за самовработување. Минатата година во Тетово имало рекордни 320 кандидати, во Гостивар пак над 150, од вкупно 1700 на ниво на држава.